Во овој период на, речи се, двегодишна чудна инсталација во време и простор, бидувањето автор, пишувач, откривач на одредени состојби сама со себе, со другите луѓе, ми предизвикува главни прашања околу тоа како жената како категорија и позиција во ова општество се снаоѓа со се она што тече и се менува, и истовремено ги држи конците во раце. Чисто заради една обична илустрација на тоа што значи жена која што во пандемија треба да биде дома, мојата ќерка доаѓа до мојот лаптоп и ја затоа што не можам да ја обрнам внимание, затоа што пишувам или работам, лепам еден бел лист на другата страна од лаптопот и кажам: Надја, цртај. И заедно истовремено работиме. Та нормално си го бара вниманието, јас морам да работам. И тоа е само една секвенца од сето она што секојдневно се случуваше и што поминуваше низ времето кое што моравме да го поминуваме дома. Не само поради пандемијата, меѓутоа и поради тоа што обврските едноставно бараат дома да биде единственото прибежиште. Како човек кој што влезе во себе и откри многу нови работи, многу чудни работи, многу себе рефлектирачки во тој период, сватив дека не само што сме некогаш оставени сами на себе, но никогаш вистински сами, затоа што постојано околу нас гравитираат обврските, барањата на другите, очекувањата на другите, положбата која што ја имаме како жени, мајки, кралици, како што милуваат, нели, да ги нарекуваат жените кои што прават се, всушност е една перфидна положба на давање на сета моќ, меѓутоа немање на вистинска слобода. Тргнувајќи од таа привидна слобода која што ја живееме, жените, мајките, авторките, сите жени кои што работат динамична работа, дури они кои што не работат, мојата замисла за подобрување на тој начин на сваќање на нештата и на освојување на таа така наречена тврдина на обврски е исклучиво само со комуницирање и со разговарање и со отварање на тие теми кои што за жал во пандемијата се некако потиснати, некако се на маргини или останува само прашањето на тоа колку сме ние верни на себе и дека тоа нас ни припаѓа, дека ние тоа го правиме затоа што сме мајки. Меѓутоа не е секогаш така. Понекогаш треба само да се разговара за тоа, да се отворат вистинските прашања, за тоа дека нашата улога е многу слојна, многу богата, но истовремено на секоја жена и треба соба за себе. Дури после 100 години од Вирџинија Вулф, нашите соби се уште се полни со други луѓе наместо со самите нас.